Најверојатно утре на дневен ред во собранието ќе се гласа за дали Добрила Кацарска ќе стане новиот уставен судија. Откако 12 членови на судскиот совет дадоа зелено светло за таа да седне на столчето на Владимир Стојановски, чиј мандат истече сега на ред сепратениците. Кацарска ќе стане дел од тимот на уставниот суд, доколку точката биде изгласана со 80 гласа за во законодавниот дом. Судијката Кацарска има долг судски стаж над 30 години. Моментално е судијка во одделот за организиран криминал и корупција, а била и председателка на кривичниот суд во Скопје. Сепак, името на Кацарска за јавноста стана попознато откако ги осуди Никола Груевски, Гордана Јанкуловска и Ѓоко Поповски за набавката на Мерцедесот, односно за предметот Тенк, како и за присудените затворски казни на обвинителите за настаните на 27 април. Беше судија и во предметот 300 на СЈ, како и во советот што го судеше предметот Подкуп, во кој беше обвинет Зоран Заев до преквалификација на обвинението. Таа беше во фокусот на вниманието во врска со случајот со Душко Лазаров, кој 2 години пред да замене во пензија, наместо пензиониран началник, стана обвинет, а потоа и осуден на затвор од дури 15 години, само затоа што бил присуден во оперативниот штаб. Кацарска најпрво му дозволи на Лазаров да ја користи гаранцијата за бранење од слобода, а потоа, без никакво објаснување, истата му беше укината. Името на Кацарска беше дел од рекламната пропаганда на опозицијата на последните избори. Судството во Македонија го нарекуваат Кацарска судство, символично, за да се покажала спрегата меѓу извршната и судската власт.